сега Република Македонија, а јас би рекол пред се, сите ние како граѓани сме пред уште една голема и можеби судбоносна одлука. Дали ќе продолжиме напред кон евроатлантското интегрирање на земјата или пак ќе заглавиме на слепиот балкански колосек кој не не води никаде, е наш избор. Актуелната власт и парламентарното мнозинство покажаа дека се подготвени да ја превземаат одговорноста за иднината на државата и на граѓаните. Од тука, ја повикуваме и опозицијата да превземе дел од одговорноста која што и припаѓа за иднината на државата и граѓаните. Затоа, денеска кога ги одбележуваме двата Илинден и кога изразуваме неизмерна почит и благодарност до сите илинденци, би сакал од ово место да апелирам до сите граѓани на Република Македонија, до сите лидери на политичките партии и до сите мои колеги пратеници од мнозинството и опозицијата, да бидат вистински одговорни и визионерски и со моќта на својот глас да го поддржуваат исполнувањето на договорот со кој ќе се исполни стратешката цел членство во Европска Унија и НАТО, а со тоа ќе биде можно и остварување на соништата и заложбите на претходните генерации за слобода, независна држава, во која почитувањето на човековите права и слободи е од есенцијална важност. Тоа е наш долг кон сите оние кои се бореа за таква Република Македонија. Тоа е наша обврска кон нашите деца, внуци и идни генерации кои заслужуваат да живеат, растат, се образуваат и творат во Европска Република Македонија, современа и просперитетна држава на европски граѓани.